ЈПКТ Комуналец започна со поинтензивни градежни активности на просторот на поранешната касарна, каде согласно новите урбанистички планови се градат повеќе стамбени комплекси. Со тоа се наметна потребата за изведба на водоводна и канализациона инфраструктура, и со овие активности започнавме уште во 2014, 2015 година, кога се изведе некаде околу 3500 метри водоводни и канализациони линии во вредност од 12 милиони и 500 илјади денари, инвестиција на општина Струмица. И сега се продолжува од минатата и оваа година се продолжи согласно втората фаза од договорот за изведба на водоводна и канализационна инфраструктура во овој реон. И со овој договор се планира да се изведат вкупно 5123 метри водоводни и канализациони цевки во вредност од 24 милиона 561 илјада денари. До сега од оваа активност има изведено околу 1859 метри и до крајот, да кажеме, на оваа година би требало да се заокружи оваа градежна активност во целина. Сите овие активности се искоординирани со плановите на општината, односно согласно приоритетите на улиците, согласно приоритетите на општината и нивните планови за асфалтирање на улиците. Ќе бидат асфалтирани после тоа, после завршувањето на активностите? После завршувањето и поставувањето на нашата инфраструктура, улиците ќе се тампонираат и асфалтираат од страна на општината.